Во денешниот конкурентен свет, учениците се под притисок да успеат било за добри оценки, стипендии или влез на престижни факултети. Овој притисок може да биде огромен. Притисокот врз учениците може да влијае на нивното ментално здравје и да доведе до депресија, која пак може да пречи во учењето и уживањето во животот. Успехот не смее да го жртвува нашето ментално здравје. Треба да се грижиме за себе и за својата благосостојба пред сѐ друго, без да се споредуваме со другите. Ова е важно, особено за младите кои се изложени на притисок и очекувања во училиштата и на работните места. Грижата за менталното и емоционалното здравје е најголем приоритет. При тешкотии, потребно е да побарате помош и разговор со поддржувач кој може да помогне во превенцијата на осаменоста. Физичката активност е уште еден одличен начин да се ослободите од стресот и да го подобрите вашето расположение. Целта може да ја постигнеме без да го жртвуваме нашето ментално здравје. Успехот е важен, но важна е и нашата благосостојба. Запомнете, успехот не е само да ги постигнете вашите цели, туку и да уживате во патувањето и да се грижите за себе на тој пат.